Нова водоводна линија во должина од 1245 метри се поставува на потегот од поранешен Житошар кон излезот на Гостивар. Инвестицијата ќе ја чини општината 120.000 евра, а средствата се обезбедени со кредит од КФК банка. Градоначалникот на Гостивар вели дека во иднина ќе се промени целиот водоводен систем во градот. Ми имаме направено многу поправки за водоводната мрежа во нашиот град. Денеска сме овде за да го снабдуваме со вода за пиење индустријската зона. Е еден голем проект. Дистанцата е више од 1200 метра. Ќе кошта више од 100.000 евро. И вака ми е ќе продолжиме и во иднина да го смениме водоводната мрежа во целиот град. Проектот ќе придонесе за поквалитетно водоснабдување и растоварување на водоводната мрежа во овој дел од Гостивар. Предвидено е да се вградат уште 14 хидранти, противпожарни хидранти. Со ова се решава проблемот со водоснабдување во овој дел на градот. Значи, исто така ќе биде од голема помош за инвеститорите што сакаат да инвестираат во овој дел на градот, во индустријската зона што е предвидено со урбанистичкиот план. Од десна страна е предвидено индустријската зона на излезот од Гостивар, а од лева страна имаме индивидуални градби. Индивидуалните градби го имаат, со ова ги делиме, значи со индустријската зона. Тие ќе имаат подобро водоснабдување, бидејќи нема да биде оптеретена ова линија за што ги снабдува индивидуалните градби. До сега е ископено 540 метри од траса и се очекува, значи, за 4 дена, 5 најкасно да заврши ископот во овој дел на градот. Новиот водовод е особено важен за стопанските објекти и инвеститорите кои пред 20-тина дена ги најави министерот за економија Валјон Сарачини. Работите на новата водоводна линија на Илинденска започнаа минатата недела и се очекува истите да се реализираат до крајот на неделава.